Почитувани граѓани, почитувани пензионери. Започнува исплатата на финансиската поддршка за пензионерите со новиот пакет антикризни мерки вреден 662 милиони евра. Над 187.000 пензионери со пониски пензии може да ги очекуваат парите на своите сметки директно, без да аплицираат. Во наредните пет месеци, пензионерите со пензија до 14.000 денари добиваат вкупно 15.000 денари финансиска поддршка. Пензионерите пак со пензии од 14.000 до 16.000 денари добиваат 10.000 денари поддршка. Нашите сограѓани пензионери со пензии меѓу 16.000 и 19.000 денари во следните пет месеци добиваат поддршка од 7.500 денари. Со Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, пензионерите добиваат повеќе. Тоа е нашата грижа за сите. Со Социјалдемократскиот сојуз на Македонија има повеќе за сите. Ние мислиме за секого. Не носиме популистички предизборни решенија, туку системски решенија кои имаат ефект на долг рок. Еве и зошто. Во изминатиот период, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија со системски решенија и нова методологија ги покачи пензиите во просек 5.000 денари споредбено со времето кога владееше ДПМНЕ. Просечната пензија денес изнесува 20.100 денари, што е за 6.400 денари повеќе во однос на 2016 година, кога на власт беше ДПМНЕ. Минималната пензија денес изнесува 13.150 денари и таа е за речиси 50 проценти поголема од времето на ДПМНЕ. Пензионерите со Социјалдемократскиот сојуз на Македонија се почитувани и го добиваат тоа што им е заслужено. Ние креираме политики за спокоен живот на нашите повозрасни сограѓани. Ви благодарам.